се работи за средства од Светска банка, таква информација добивме, кои биле наменети исклучиво за оние што учествувале директно во лекувањето на COVID-19 болните во COVID центрите. Значи, не во COVID центрите, него исклучиво за COVID центрите и сите оние што директно помагале во таа работа. Тука се подразбира и помошно-техничкиот персонал. За административните работници, тие не се опфатени во овие средства, овие парични награди, затоа што тие сметаат дека исклучиво тие што биле со болните, имале контакт со болните, тие треба да бидат наградени и тоа е нивен дефинитивен став. Она што се договоривме како синдикат е да тие нови списоци се ревидираат, се направи нов увид на тие списоци, да синдикатот ги има комплетно кои членови им следува награда, и не само наши членови, него воопшто вработените во јавните здравствени установи во клинички центар, првенствено ни се разговорите за оние 10% покачување за здравствени работници со работници кои они ги ветија во програмата, и ние ќе инсистираме да тоа се исполни, така да во тој дел ќе разговараме, тоа ќе биде после празниците.